Состојбата на границата со Грција е стабилна, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој денеска заедно со амбасадорот на Словачка Мартин Безак ги посетија полицајците од осмата ротација на припадници на полицијата на Република Словачка, кои спроведуваат заеднички патролни активности со нашата полиција на државната граница со Грција. Огромна благодарност во име на Министерството за внатрешни работи, во име на Република Македонија до словачката влада за тоа што ни помогна во периоди кога и беше најтешко за Република Македонија преку испраќање на контингенти, меѓутоа и преку техничка помош која што беше потребна за Министерството, и констатиравме дека ваква криза се решава само со взаемна соработка и со солидарност. Тоа го потврдивме и заклучивме дека само преку заеднички настап ќе можеме да се справуваме со идната криза доколку добие на интензитет. Сега за сега имаме стабилна состојба, дури и илегалната миграција е во сериозен пад, затоа Министерството за внатрешни работи превзема интензивни мерки да што е можно повеќе се спречуваат вакви појави на територијата на Република Македонија и да ја задржиме првенствената цел за чувањето на безбедноста и стабилноста за граѓаните на Република Македонија. Амбасадорот Безак потенцира дека миграцијата не е национален, туку глобален феномен кој бара соработка. Витален интерес на Словачка е западно-балканската рута да остане затворена. Ние до сега во осум ротации испративме 190 полицајци на македонско-грчката граница и сме подготвени и натаму да помагаме, истакна амбасадорот Безак.